За секој гол на Македонија, на Европското првенство во ракомет, Моцарт донира по 5000 денари во хуманитарни цели. Повеќе од гол. Моцарт. Ќе поразговараме со директорот на Агенцијата за млади спорт Науче Мојсовски, кој што дојде да ја бодри нашата репрезентација во ракомет. Некогаш на теренот, сега покрај теренот, некогаш би рекол жестоко меѓу играчите, противничките играчи, а сега на трибините. Па, и во мој поранешни интервјуа, што кажував, секако дека е потешко на трибините, него полесно да учествува. Дефинитивно ова репрезентација покажа дека има снага, младите дечки покажа дека можат. Се надевам денеска на мечот со Црна Гора тоа ќе го покажеме. Се надевам дека барем ќе повториме оваа игра што беше со Словенија и мислам дека ќе вроди со плод. Секако враќањето на Митревски ни дава секако сигурност. Тука се дечките кои покажа и видовме дека можат, се надевам дека ќе сочуваат сили за напреварот со Данска кој дефинитивно и ќе решава. Така да се надевам денеска на добра игра, квалитетна игра, да се вложат максимално, борбата да не изостане, а сега кога не изостане борбата од наша страна, мислам дека ќе славиме со борбата. Да, гледајќи го напреварот со Словенија. Да. И она што е Црна Гора. Колку Македонија ако одигра како Словенија може да ја победи Црна Гора и колку е различна Црна Гора од Словенија? Стилски во секој смисла. Добро, поразлична е многу, значи Црна Гора е потежок противник, постатичен е, значи не се движи како Словенија. Словенија негува и сака да игра, ајде да кажам, малтене скандинавски ракомет, брз ракомет. Така да, дефинитивно ќе се судриме со Црногорци, гради во гради. Сака тие борба, сака досетен месо, дефинитивно треба така да им возвратиме, а ако возвратиме, а го изиграме борбено во браната, како што у нас сме правиле со нашата репрезентација, мислам дека Црногорците ќе подкликнат и извојуваат. За секој гол на Македонија, на Европското првенство во ракомет, Моцарт донира по 5000 денари во хуманитарни цели. Повеќе од гол. Моцарт.